Добар ден. Здраво, злато. Имам закажано за преглед. За тебе? Не, за дедо ми. Каде е дедо ти? Дома. Зошто е дома? Гледа телевизија човекот. А ти тука дојде чисто да се информираш? Не, има закажано за преглед. Еве вилицата му ја носиме. Ама види вака, не, не, јас не можам без негова дозвола, само со вилицата да. Ако? Имаше работа човекот. А што треба поточно да ја правам на вилицата? Јас гледам, ова е... А двојче немало, тоа ќе се реши? Не знам, не знам, само му ја донесе. Добро. Мислам, ако не си ти за преглед, би можело да си одиш. Дај книшката. Добро, на ти. Ајде. Вилица ќе ве носам. Усак, дома. Ајде, следен. Здраво, добар ден. Морав да седнам, многу ми е тешко, повелете. Леле, не ги измив рацете. Добро, не, не. Здраво. А што е ова? Тука ми се сите документи за прегледи за заби. Се ова? Да. Добро, ти збори си, јас се те слушам. Па, добро, да почнеме вака. Има тука од прв пат на забот имав кариес, па потоа бев кај другиот доктор. Тука ми го поправи, па овде мораше да ми го извадат, па пак на други заб добив кариес. Па треба да ми се вадат шестката и тројката. И тука докторот отиде во пензија. Ова исто така кога добив на други заб кариес, бев кај матичниот и ме однесе кај некој таму доктор, ама тој испадна дека е ветеринар. И сега кај друг ме пратија, таму ме извадија. Таму не успеа добро и кај вас ме пратија. Татко ми е полицаец и сега еднаш му кажав џандар. И он така ме удри и шестката ми ја скрши. И сега оваа тука другата шестка ми треба за преку седмицата да направиме мост до другата. И еве уште нешто. Така кога се возев со велосипед, паднав и од тука тројката ми отиде тука. И сега ако може да ме извадите, се ми се наоѓа тука. А вториот пат кога паднав, латералис исто ми се помести и сега четврката латералис и таа ми се помести и ако може и таа да ми ја поправите. И заради тоа, кога кивам, шешкам. Ало, тето. Е, извини. Е, ја на доктор не, се шетам да дојдам сега, не, ја не сум на доктор, одма идам. Ајде, чао. Е, докторке, утре ќе дојдам, ќе ви објаснам се што остана. Е, само до латералис стигнав. Се гледаме утре. Леле, што сум сонувала еден сон. Леле, мајко. Леле, еден нападен пациент. Леле, напорно дете, шестката му отишла во главата. Татко му паднало точак, а на него забот му се качил горе. Фала Богу, ова само што е сон. Среќа ние вакви пациенти немаме. Ова чудо! Ова јас одма би го избркала. Ајде напред. Добар ден, докторке. Еве ме мене, стигнавме до полот да ви докажам. Сонувам? Се сеќавате, еве тука, четворката ми отиде тука, ми се помести, исто и тројката тука, накај мозокот. Е, е,